И здраво на сите и добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате по насловот, денеска одлучив да ви снимам едно многу интересно видео од новогодишен карактер, ако можам така да кажам, а можам. Во денешното видео, уствари ќе направам ретроспектива на годината која полека, но сигурно ја испраќаме. Ретроспектива на 2019 година. И многу ми е драго што одлучив да го направам ова видео, затоа што сигурен сум дека ќе ми остане како еден спомен на каналот и дека и после неколку години ќе можам да го погледнам и да сватам што тоа јас сум направил за само една година. Ќе се потрудам да ги опфатам сите месеци, да ги опфатам сите случувања, па ќе видиме во кој смер ќе оди ова видео и како ќе заврши. На самиот почеток имам едно изненадување за сите вас. Тројца од вас ќе имаат можност да добијат новогодишна честитка од мене. Не знам на кој начин би ја направил таа селекција, ми поминуваат низ глава се разни идеи, но ајде вака. Условот, ова е безвезено морам, за да бидете потенцијални добитници на честитка од мене е да сте претплатени на мојот YouTube канал и да го следите мојот Instagram профил. Знам дека не е многу, јас би ви пратил на сите, верувајте, но нереално е, така што ќе одберам тројца. Значи кажавме, претплатени сте на мојот канал и го следите мојот Instagram профил. Во моментот кога јас ќе го објавам ова видео, правите скриншот на видеото, ми праќате у DM да видам дека сте претплатени на каналот, дека сте ставили лайк на видеото и напишете ми во DM, немојте во коментари затоа што тоа е јавно и некој може да го злоупотреби. Напишете ми ја вашата домашна адреса со сите ваши податоци кои ми се потребни за преку пошта да можам да ви пратам чести. Па по некој случаен избор ќе одберам тројца на кои ќе им пратам честитка. А сега да преминеме на видеото. Јас одлучив за прв пат во животот да си направам список на желби кои сакам да ги остварам во 2019 година. И верували или не, еве сеа ми текнала, сеа ми текна стварно не го планирав. Одлучив да ја поберам таа тетрадка, тефтер што и да беше и да видам колку од желбите сум успел да остварам. Wait a minute. Окей, го најдов тефтерот во кој сум ги запишувал желбите. Една од желбите вели да завршам факултет. Остварено. Да си купам кола. Окей. Остварено. Со тоа што во 2019 успеав и да го посакам ова, и да купам кола, и да ја продадам. Но остварено е затоа што во 2019 успеав да си ја купам првата кола сам. Да се преселам во другата соба. И тоа е остварено, као што можете да видите. Тоест, вие в старата соба не ја ни знаете. Да го посетам Берлин, Амстердам или Париз. Не е остварено во целост, но еден од предвидените градови е штиклиран. Така што годинава идеме у Амстердам. Еве уште две желби кои би можел со вас да ги споделам, а се остварени. Да си купам телефон. Еве, снимам со нов телефон. И да си купам лаптоп. Си купив лаптоп. Крц! Ова ми е супер со сигурност и годинава ќе се направам еден список на желби. Затоа што многу ми е онака супер јако кога ќе си ги штиклирам онака остварените желби, ви препорачувам и вие истото да си го направите, можеби самиот тој список ќе ви даде некаква дополнителна мотивација да работите на тоа да си ги остварите желбите. Јануари кој јануари, месец со многу празници, храна, јадење, пиење, дружби. Не паметам дека ништо сериозно се случувало во месец јануари, ниту во месец февруари. Добро, во месец февруари за мене лично постоеле некакви промени. Ја реновирав собата во која моментално живеам. Имам уште една соба во која спијам, но ова ми е као дневна. Некои такви лични промени, не знам. Е, во месец март ми се оствари една од најголемите желби и најголемите маки, а тоа е да дипломирам. И тоа беше еден од најубавите моменти во мојот живот. Камено срце ми падна. Ке морам да уклучам Инстаграм за да ми служи као подсетник да не заборавам нешто. Да, еве, во март гледам и дека сум тргнал во теретана. Гледам дека сум ставил селфи after тренинг. Ја еве гледам што сум ставал на Инстаграм, везе немам што се дешавало. И ставил фотографија, под која сум напишал после пауза од цели 5 години, конечно одлучив да се пријавам на музичко шоу од надпреварувачки карактер. Звезда Гранда, here I come. Guys, wish me luck and thanks for support. Окей, значи, у јуни сум се пријавил на Звезда Гранда. Еве, 2 јули сум ставил фотографија од моето последно одење на факултет, затоа што тогаш беа доделувањата на дипломите и тоа беше чин на кој отидов само за да ја исполнам желбата на мајка ми која сакаше да ме види во тоа
таквото со капа, како фрлам така. Знае, тоа е доживлја за родителите. Мене не ми беше некој приоритет у животот, меѓутоа ете. У секој случај убав чин кој ќе го паметам цел живот, исто се случил во 2019 година. Во јули бевме и на пиво фест во Прилеп, едно од генерално најубавите журки на кои сум бил, е август. Август ми е хит. Први и втори август бе во Охрид, постои цел стори тајм за тоа како стигна во Охрид и си помина нереално добро. Со еден другар од Охрид бевме на Охрид Колинг, таму беа Марко и Мартин, беа и Воне и екипава од Куманово. Скроз, онака, убави спомени. Еве, гледам, субставил слика со Владко Стефановски, па ми текна дека во ниједен момент не ја спомнав работата. Знам дека за време на тамбурашкиот фестивал во Куманово, поради тоа што јас работам во Фундација за култура и спорт, која го организира истиот тој фестивал, бев на работа буквално 24/7. И сега ми текна дека не ја спомнав работата, а годинава имавме баш многу работа. На 28 август сум напишал: «Ме разбуди телефонски повик од Гранд Продукција. Чест и задоволство ми е да ви соопштам дека официјално учествувам во новата сезона од Звезде Гранда. За точно две недели треба да застанам на големата сцена во Белград и да дадам се од себе, па посакайте ми среќа». Тоа значи дека на 28 август тек ми се јавиле да ми соопштат дека сум ја поминал аудицијата во Скопје. Веќе во септември, односно на 11 септември, се снимаше првиот круг, односно емисијата од првиот круг во која што учествував јас во Звездите на Гранд. И сум објавил: «Драги мои, задоволство ми е да ви соопштам дека успешно поминав во вториот круг од најгледаното регионално музичко шоу Звездите на Гранд. А уште поголемо задоволство и чест ми е да ви соопштам дека Топму Карлеуша е мојот ментор». Ете, септември ќе го паметиме по моето учество во Звездите на Гранд, т.е. јас ќе го паметам. 21 септември сум ставил слика од Будва. Ова е моето прво посетување генерално на Црна Гора, на Будва, на Котор, на сите тие градчиња у околина и бев воодушевен од самата земја и убавините кои ги нуди. Бевме 2 или 3 дена во Црна Гора. Си поминав преубаво, бев на свадба, скористив прилика и да одам на крстарење и да прошетам малку и баш сум изненаден од убавините кои ни ги нуди Црна Гора. Еве, веќе во октомври сум објавил фотографија со известување дека на 5 октомври ќе се емитува емисијата од Звездите на Гранд по која што учествувам јас. Доаѓа крајот на октомври, мене ми се остварува една од запишаните желби, а тоа е да го посетам Берлин. 25 октомври сум ја ставил првата фотка. Јас отидов во Берлин на 24, ако не се лажам, бев таму една недела. И еве, преубави фотографии, преубави спомени, преубави импресии генерално. Октомври ќе го паметам и по мојот роден ден, кој за прв пат го дочека во облаци. Звучи симпатично, но не е баш толку убаво. Мислам, генерално авион никој не те познава, јас летам сам и однака роден ден ми е, си нарачав пиво, кикирики, нешто да јадам, бла. И си славам сам со себе роден ден за тоа што нит имаш мрежа некој да ти се јави да ти честита, нит познаваш некој друг авион. Но, скроз кул искуство, ете, за само 24 години, еден од родендените си ги дочекав во авион. Ноември беше дефинитивно месецот на работата, па во тој месец ноември мислам дека дома ме нема видено, буквално. Меѓу другото, ноември месецот ќе го паметам и по ретрограден Меркур во Шкорпија, кој на мене влијаеше катастрофално. Сите живи односи ми беа нарушени. Баш лошо действуваше на мене тој ретрограден Меркур, но на 20 ноември со задоволство го испратив и се надам дека никогаш повеќе нема да ме стрепи баш така. 21 ноември бев во Белград на првиот менторски час со Мира Шкорич тогаш. Е, 1 декември. Што мислите вие, по што ќе го паметам декември? На 1 декември сум ставил фотка и сум напишал: «Здраво, другари, со големо задоволство и малку трема ви го најавува мојот влогмас». Годинава одлучив да се победам себе си со одлуката да објавам 31 видео во рок од само еден месец. Од денеска па до крајот на годината ќе имате можност да ме гледате на YouTube буквално секој ден. Знам дека звучи нереално, но токму во тоа е предизвикот.
ќе се потрудам да бидам автентичен и да го задржам вашето внимание. Ќе дадам се од себе да не пропуштам ниту еден ден, да ги исполна вашите очекувања и да ги реализирам сите интересни идеи. Од вас барам само да ме поддржите во оваа можеби малку луда одлука и да ми предложувате многу нови идеи за видеа. Најинтересните ќе ги земам предвид и ќе се потрудам да ги реализирам во текот на месец декември. Однапред ви благодарам. Wish me luck. Епа, верувале ви или не, месец декември, ништо. Еден збор, влогмас. При крај сме, можам слободно да кажам. Не знам, едвај чекам оваа све да заврши и онака да направам едно видео, успеавме. Но не сакам два пати да повторувам, затоа што не знам што може да се случи да ме спречи. Но горцу ви на себе и на сите вас, што успевам во ова, не знам. Мене и се уште ми е нереално дека од 1 декември до денеска јас објавувам видео секој факинг ден. Вау! Вау, како и да е, оваа година за мене беше бајаги турбулентна. Сигурно сум пропуштил нешто да напоменам, затоа што не направив список, не седнав да размислувам, буквално сликите објавени на Инстаграм ми беа подсетник. Ете, можам да кажам дека многу, многу убави работи ми се случија годинава. Знам дека имаше периоди кога навистина се чувствував лошо. На многу работи ме научи оваа година, многу сериозни одлуки донесов. Не знам, едва и чекам да заврши за да можам да ги сумирам сите ствари и да сватам колку ствари тие лоши моменти ме научиле и колку истите ќе придонесат во 2020 да ми се случуваат убави работи. Мислам дека секој зошто има своја затоа и тоа го повторувам веќе во секое видео, но длабоко верувам по тој факт. Јас се надевам дека ви се допадна оваа видео. Во овој момент се одјавам затоа што видеото само по себе е веќе долго. Ви посакувам убав остаток од денот, ние се гледаме веќе утре во истоа време на истоа место. Чао!